Кичево нека биде нашата заедничка идеја на 17 октомври и наша заедничка иднина за секогаш. Град без загадување, град без депонии, туку со фабрики за рециклирање, град со еколошко греење, град во кој градоначалникот ќе биде на терен, помеѓу граѓаните, а не скриен во канцеларија. Уште од почетокот на мојот мандат ќе се остварат повеќе значајни проекти: реконструкција на плоштади, паркови во градот и населените места, инфраструктурно доуредување на индустриските зони, комплетна реконструкција на влезовите во градот, изградби на нови градинки, доизградби на постоечки, како и реадаптација на училишните простории. Прилеп ќе биде напреден и модерен град. Прекипено му е на народот од оваа власт и овие локални избори се можност со вашата одлука и избор позади параванот да започнете да ги менувате работите. И најдобриот начин да се спротивставиме на сето ова е да има масовна излезеност. Тие не можат да купат толку гласови колку што народот може да излезе и да им ја запечати судбината позади параванот. Не наседнувајте ниту на оние странични пораки кои ги пуштаат преку нивните платени мегафони дека сите сме исти, кога не сме сите исти. Гледа овој народ дека економиите на сите земји растат далеку повеќе од нашата. Гледа народот дека секаде има странски инвестиции далеку повеќе отколку кај нас. Гледа народот дека нема иднина со Заев. Затоа понудата на овие избори на Заев, човекот кој јаде со златни вилјушки, се децата на транзициските директори кои цел живот јадат со златни лажици. Од нив може само матни сделки, тендери и криминал да очекувате, затоа што крушата под круша паѓа, а Заев се опкружи токму со такви. Сакам да им порачам дека залаците од златните вилјушки ќе им преседнат. Доаѓа времето на одговорите и одговорноста за сѐ што правевте изминативе 52 месеци. Изборите на 17 октомври се шанса за промени. Се бориме за шанса на чесниот народ наспроти бандитите од власта. Ајде сите заедно да го дадеме нашиот глас и да одлучиме, да излеземе да гласаме за себе и за своите најблиски. Вие сте силата на оваа држава, драги пријатели, и во вас е клучот за новата иднина. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи 7.